Почитувани граѓани, почитувани медиуми, подобрувањето на животниот стандард на граѓаните и условите за живот се нашата приоритетна цел. Со задоволство можам да соопштам дека со усвојувањето на Законот за отпишување на камата на долгови создадена е можноста да се отпишат долговите кои со години ги мачат илјадници семејства во Македонија. Ова финансиско олеснување за граѓаните е конечно решение за граѓаните кои од 2011 година се соочуваат со огромни долгови по основ на камати за предмети за кои дел од нив воопшто и не биле свесни дека постојат, кога извршните предмети од судовите се пренесени кај нотарите, а потоа тие завршија кај извршителите. Покрај отписот на затезната, односно казнената камата, која се однесува на главниот долг и на трошоците на постапката за комунални дејности, електрична, топлинска енергија, вода и смет, телефонија, мобилни и кабелски оператори, одржување на заеднички простори, наводнување и одводнување на земјоделско земјиште, во законот постои можност и за отпишување на камати и за долговите за телевизија. Истовремено, со ова законско решение се намалуваат и трошоците на постапката, кои не може да бидат повисоки од 20% од нивните предјавени и утврдени трошоци. Се намалува и надоместокот што должниците го плаќаат на извршителите, нотарите и адвокатите за овие предмети. Право на отпис на камата ќе може да оствари секој граѓанин, должник, кој ќе го плати главниот долг и трошоците на постапката во рок од 12 месеци, откако доверителите ќе донесат одлука за отпишување на каматите за наплата на долговите. Ваква одлука доверителите се должни да донесат во рок од 10 дена од стапување на сила на овој закон. Сакам да ви спомнам дека заедно со останатите мерки и законски решенија, владеачкото мнозинство овозможува што повеќе пари да останат кај граѓаните и на тој начин обезбедуваме, се разбира, подобра живеачка за сите граѓани во Република Македонија. Дали има некое прашање? Дали ова врзано со примањата што ги има лицата кои што се должници? Мислам, дали е врзано со стандардот нивни или за сите? Не, не е врзано со стандардот, се однесува апсолутно за сите во периодот, значи предмети кои се завршени мај 2006 година, а пренесени во судовите 2011 година, се однесува за тие извршни решенија, практично и тие предмети, кои сметаме дека конечно треба да бидат завршени. А овој закон не ги опфаќа судски трошоци, нотарски, извршителски, само така? Значи, тие предјавени трошоци за овие предмети се 20% и го пратат законот за извршување кој во моментот е во процедура. Бидејќи, значи, една згода за помогнување, значи, најдовте ли решение за правната селекција за амнестија? Значи, овде ќе дојдат двете копретседателки на телото, на групата и ќе имате прилика со нив да разговарате. Мислам дека добро ќе се движат работите во оваа група.